Студено утро е. За еден час учениците ќе пристигнат во училиштето во село Сујаклари и наставата ќе почне. Треба да се запалат 10 ќумбиња, а тоа не е лесна работа. Иако личи на приказна од средината на минатиот век, ова е слика од руралните македонски училишта денес. Школото во Сујаклари, село оддалечено само 10 километри од Велес, е старо преку 60 години. Топлината која ја произведуваат овие музејски експонати од ќумбиња на дрва, брзо излегувани старите и дотраени прозорци и распуканата фасада. Не се издржува едноставно. Мачно е и за нив, и за нас е мачно. И ние колку пати, не може да преста со служителот, колку пати за во сите училници, нели? И самите наставници ставаат дрва, и ние како и директори, како служба, не ни е срам и страв да ставиме едно дрво во ќумбето. И колку пати, нели, дим, чуревници, и викаме, тух бре, више, кога ќе заврши ова, дима едно убаво ново училиште. Овој мал колектив дава се од себе на учениците да им го надомести сето она што условите во училиштето не го дозволуваат. Импровизирале спортска сала, поставиле табла за пинг-понг, учениците ги воведуваат во светот на информатичката технологија, се обидуваат да ја донесат светската литература во тесниот ходник од кој направиле библиотека. Па мораме да импровизираме, да. Значи сме приморани, бидејќи условите не се такви. Како што се еве, можете да забележите, немаме огрев во просторија, мислам во библиотеката, во другите простории имаме ќумбиња, значи ги палат на кога доаѓаме на училиште во 7:15 сме тука наставниците, од 8 почнува наставата. Предходно вработените лица, односно оние кои што се служители, ги палат ќумбињата, значи е затоплено, но сепак кога е премногу ладно, додека се згреат тие простории, посебно просторијата каде што јас предавам по македонски јазик, е релативно голема просторија и треба доволно време за да се затопли истата. 60 километри северно од Сујаклари се наоѓа Младо на Горичане. Во основното училиште Христијан Карпош се чувствува мирисот на 21-виот век. На тоа е горда директорката Марија Додевска. Се топлиме со парно во сега во овој момент и поодамна, што нели и уште немаше во некои кумановски училишта парно кога ние имавме овдека, и имаме тоалети внатре, кои што минатата година ги реновиравме и тоалетите внатре со нови чучевци. Подрачните училишта исто се во добра состојба, единствено се таму што немаме парно, туку во подрачните училишта, бидејќи се во други села, се греат со чумбиња. Ја замоливме да однесе во нивното најблиско подрачно училиште, но поради работните обврски не можеше. Решивме сами да појдеме и да се увериме во низините зборови. На само 1 километар од централното училиште во Младо на Горичане се наоѓа најблиското подрачно училиште во местноста Ѓорговци. Ова е стара камена зграда на која што се гледаат интервенции, но при секое ѕвонење на ѕвончето учениците од зградата мораат да претрчуваат во објект наспротива. Отидовме да видиме зошто. Како се приближувате до овој објект, непријатната миризба е се посилна. Ова се единствените тоалети кои ги користат и учениците, и наставниците. Полски тоалети без никаков санитарен чвор. Оваа слика на руралните училишта во земјава го отвора прашањето од каде да почнат реформите во образованието. Колку време му треба за да го стигне финскиот модел на кој се стремат надлежните? Секое дете мора да има подеднакви услови за образование. Значи, без разлика, нели, сепак во и во градска средина, и во рурални средини има деца кои што се од загрозен тип, загрозени семејства, меѓутоа сите треба да се бориме, и локална самоуправа, и наставниците, колку можеме да помогнеме, за да не биде тоа дете издвоено од и од наставниот процес, да почувствува и се подеднакво исто како и другите ученици. Значи, ние тежнееме во училиштето тоа, таквите ранливи категории, да не се почувствуваат дека се различни во некој сегмент. Реформите не се прават од покривот, туку од темелот, вели директорката Илијева. Сиромаштијата го забарза и селувањето на луѓето, па во училиштата има се помалку ученици. А оние кои останале, често немаат темел која ќе стигнат во основно. Нити во Иванковци, во централното, нити во другите подрачни училишта немаме градинг. И за наставниците од оделенска настава е огромен хендикеп,
бидејќи тие деца со презнајњата доаѓаат со помали презнајњ, за разлика од учениците од град, во градинка си. Биле они едноставно се потполно спремни за идни првачиња. Во вакви услови, оттежнато е и спроведувањето на наставната програма, раскажуваат наставниците. На дел од наставниците им треба и некоја опрема. Пример, кога изведува миката во наставата, потребни се нели лаптопи или компјутери. Во просторијата каде што наставниците изведуваат физика, хемија, им потребна лабораторија. Значи, тоа го немаме во ова училиште. Финска е далеко, и географски, и по нивото на образовниот процес. Но од некаде треба да се тргне, а репер мора да се има. Просторот помеѓу поидовната и дојдовната точка во процесот на реформи мора да се исполни со квалитетни, а не хибридни решенија.